Srećna nova godina! Zdravo, ja sam Marija i sada će mi isporuvam za prikaznata što se ruvaš u Deda Mraza. Prikaznata je napisala Biljana Crvenkovska. Se raskažuva za jedan tijel od života na Deda Mraza. Na Sibirni od polubu jedan grad što se vika Snjegomraz. Pa da ne gubite žitelji, ne studi mnogo. Didomraz žive je nekada na dalječni od sjever. Patuje su sanka što je bliže Tirvasi. Sikoje godine nosi podaroci na djecata. Najmnogu saka da sjedi pokraj kamenu, da pije čaj od kamilica i da raskašva prikazni. Rafaela Mraz, ili popoznata kako Baba Mraz, žena na Deda Mraz, istinska gospođa. Работна задача – читање на глас на писмата што пристигнуваат од сите деца на светот. Секоја вечер да дока пијат чај со Деда Мраз. Деда Мраз не гледа добро на вечер, ама ова пст, никој не смее да го знае. Најмногу сака да оди на летување на далечниот југ. Снегулка Мраз, кирка на Деда Мраз, вистинска убавица. Работна задача да заврши со сите петки во училиштето Северко Студен. Најмногу сака да се огледува во замрзното огледало, да лизга на мраз и да добива комплименти. Виктор Мраз, син на Деда Мраз, студент по економија. Работна задача да биде добар студент и добар човек. Најмногу сака да зборува за бизнес и еден ден да стане успешен бизнесмен. Буцко, Джузе, помошник на Деда Мраз. Работна задача – пакување на прозорците за децата. Најмногу од си на светот сака колачиња и чоколада и торти и бомбони. Лутко, исто така Джузе, помошник на Деда Мраз. Работна задача – лепење етикети со имињата на децата и со нивните адреси на прозорците, за да не се збуни Деда Мраз. Најмногу сака се да контролира, брзо се лути, но и брзо се лутува. Панко, уште едно джудже помошник на Деда Мраз. Работна задача би требало да се загрижи за ирвасите, но најчесто спие заедно со нив. Најмногу сака да се го гушне на кибенцата. Не треба задача, туку. Работна задача. На љубаво ми пиша дека на крај се добро се заврши. Имаше неколку. Деда Мраз, прошепоти Спанко, што ти е да не имаш температура? Отпуштен си, продолжи да се мрди Деда Мраз. Сите сте отпуштени, веднаш да си одите. Зошто сум отпуштен, се уште поспан праша Спанко. Ништо не ми е јасно. Спи на работното место, беше неумолив Деда Мраз. А сега сите надвор, не сакам да ве видам. Рече, отиде во една кјоша и им го сврти грбот. Буцко со плачење и со голачињата врата и изтрча надвор. Спанко полека се тргна на кај вратата, влечкајќи го ќевенцето по подот. Пред да изгледа се сврти на кај Дедо Мраз и рече: «Ични ти е добро, Дедо Мраз, да си измориш температура!» и замина. На сите деца што сакаат да сонуваат и што веруваат во Дедо Мраз. Па сега го дека верувам, некој не би го читала ова. Па сите знаеме дека е многу добар Деда Мраз. Некои го виделе кога бил млад, ама не знаеле дека тоа е Деда Мраз. Ама има некои луѓе што се многу желни за авантура и така они по долго трагање успеваат да стигнат до Снегомраз и да се запознаат со Дедо Мраз, ама не смеат никому да кажат ништо за тоа. Што жената на Дедо Мраз ќе го прочита писмото што попратила некое дете,
Тоа е како во машините да се става детската желба и од нив излегуваат токму таквите играчки какви што ги замислиле децата. Тоа е поради васите на дедо Мраз што се волшебни затоа што тие можат многу, многу брзо да летаат и поради тоа така успева. Повеќето куќи немаат камини, а он слегува само на оние места каде што има камини, кај што е изгаснат огнот. Инако он има снежни вили што можат да се смалат и да се протнат низ клучалките, па така прават повеќето и така тие ги разносуваат по розите. Не треба он? Туку? Тој! Вашата умилена книга. Кој е вашиот умилен лик? Пратете ни писмо. Нацртете ни цртеж. Снимете видео. Пратете ни имейл на Марија и Маги Мајмунче Литература МК. Чао!